после две години пауза, многу бехме тажни, оти тие две години не можехме да направиме маската вечер, неа правиме секи петок по Велиден ни се фата Беровска Богородица е това. Таа е Беровска Богородица, е Бакал Богородица, уш од старо време, јас од Капавна, јас сум 6-70 години веќе, се праше тоа поворе малку на Ридо, имаше музики и по 10 чифтата па не, па борби имаше, многу неша. И отпадна едно време таа традиција, и после наша мала се тоа соединиме, Јуручката мала вика, соединихме се, договорихме се и доста години ја праихме унапред. И сега тие две години ги па стабилизираме со болеста с короната и сега таа година кај не отпушија се многу издрдувахме, оти па и свет снема болни и можехме да се групираме, да се соединиме. Цела наша мала, шо е по Скопје, по Белград, дека има настрана, са поканени и плюс други гости кои искаат да дојдат, можат сите да присутуваат на таа маска, маско дружење, собирање. Иначе ние неколку души сме што го организираме тоа, помладите од малата и си има назначен кум кој па највеќе си води грижа од тоа, ама сите сме околу него за да го поддржиме човекот, и сам човек тоа не може да го направи. Многу си живееме малата и сме единствени и сме здружени и искаме таа традиција да се продолжи и од тука на нам и наши деца и внуци и паравнуци да го одржава. Тоа е било големо значење за Берово. Ама малку в некој време не се растури, ама ние наша мала си го новиме, понапред се одеше покашчите. А сега покашчите не, пријатели, другаре, сите ги каниме тука да ни дојдат на ручок. Над 300 души имаме по список, а сени се тука, плюс имаме и од соседните држави. Имаме од Бугарија, од Република Бугарија, што наши пријатели, што ни додат на гости, па и ние одиме кај нив. Таа малска средба е убава работа, но нам се чека да заврши само тоа остана, Јуруко. Тоа е завршено и тоа е убаво, да се народот дружи, да не се разединува, разбираш? Значењето кое е на таа? Значењето, тоа е да се одржи традицијата още на постарите генерации, да се продолжи традицијата и на помладите генерации. Да продолжи таа дружба, тоа е убаво, да не се затвараме светој ден со друг, разбираш? Да се дружиме, да живееме еден с друг, а не да се разединуваме. На помош празнику, Беровска Богородица, Балаклија или Источен петок, како нарекува, значи по црковното. Тука ние организираме малска вечер, 13 години поред вече, организирано музика, вечера, јадење за сите. А нешто повеќе искам да кажа в однос на тој празник, Беровска Богородица Балаклија, и зашо се слави тој празник каде нас, тоа е значи легенда која тера мене неколку години поред и конечно таа година дојдеме до информацијата, зашо баш тој ден денеска е направен като празник кој се слави, кој се е славил со некои прекини, уште пред Турско е за фанал да се слави, значи. А порано од преди во Берово сите беровци са го славили Тодорова слабот. И тоа е бил празник на Берово като што е било Беровска Богородица потоа. Но имало е смртни случаеви многу, млади деца се умирали. Некоја чума е имало, така го кажува, не са знаели да кажат која болест точно, ке и шо е. Чума са го нарекли и се умирали многу млади деца. И им е кажено на тие свет дека грешка е што го празнува Тодорова сабота, пошто е во постно празнико, треба да продолжат да празнува Беровска Богородица, Балаклија Богородица шо е. И Берово е заорувано со волове, близнаци волове, е заорувано цело Берово за да се одбранат од чумата на некој начин, сите заеднички, да. Јас таа година бех като кум като да организирам работата и повеќе малку терет за целата организација, да распоредам на сите значи во села, ама секој е помогнал. На кој да сам кажал, секој е помогнал нешто без разлика од кој
обемна работа. Това го правите за здравие на сите вас и на сите. За здравие, да сме живи и здрави, да продължи традиция, младите да продължат исто така да се научат и да го одржат нещо, па и убаво е, културен настане, музика имаме, собрани сме сите на едно место и това е. Казвам се Петър Ждрапански от село Микрево, община Струмяни. Тука съм при моите другари Любчо Геренски, Николчо, Дарко, добри хора, гостоприемни, за първи път съм тука на тази средба и си прекарваме много убаво с арни хора, арна музика, се свето е арен. Там имаме събори, събор се вика къде нас, па така се собираме, не е като тука, не е. Вие сте тука по-организирани, така по-арни. Са, винаги, всекоя година. Тука се познаваме с шумарето, и аз съм шумар в Малешевията от другата страна. А сам ли си тук или имаш някой с приятели, с жената? Невестата е тука. Фамилиарно се значи тук? Да, да. Специално ли за тази средба идете? Специално. Специално за тази средба. Вчера честваме рожден ден на Любчо. И днеска сме тука. И утре ще продължиме. Ако се ожени и други ден. Ако се ожени, цела неделя. Оркестъро е тука. Ще ве поканиме на нашия фестивал Малешево пее и танцува в Микрево октомври месец. И трябва да сме заедно. Да не може да не разкинат. За много години да е срекен празнико. Амин. Амин. Поздрав с едно Чангулово. Моро, отгледаме запретата. Среден празник на сега грешно тъне. Света Чангулово. Моро. Амин.